Успехот на Македонија е признаен, препознаен и вреднуван од страна на целиот демократски свет. Пред нас е историска можност за почеток на преговори за членство во Европската Унија и покана за полноправно членство во НАТО. Ова е остварување на врвните национални и државни интереси на Република Македонија и сите нејзини граѓани. Се реализира дециниската желба на цела една генерација, се обезбедува стабилна и македонска иднина.